Ја разоткриваме мрежата на министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски, кој го оживува проектот 2014 за повторно испумпување на пари од буџетот заедно со нови тендери од унгарскиот кредит. Министерството за надворешни работи потпишало договор за изградба на челична настрешница во вредност од речиси 550.000 евра. Со ова, почитувани Муцунски ја означи ерата на кражби на проектот Скопје 2014 на ВМРО-ДПМНЕ, кој светските медиуми го нарекоа најголемиот коруптивен проект во Европа. Но скандалот е уште поголем, затоа што и во овој случај е дел од тендерската мрежа на ДПМНЕ. Договорот за настрешницата е склучен со градежната компанија Pyramid Building Solutions, која била единствен понудувач на тендерот. Оваа компанија има долга историја на односи со Муцунски. Фирмата добила дури 11 тендери во Аеродром, вредни 2 милиони евра. Додека тој бил градоначалник на општина Аеродром, истата компанија добила договор вреден 335.000 евра за хигиенски и комунални услуги. Идентично, тендерската мрежа на ДПМНЕ е поврзана и со парите од унгарскиот кредит, кои треба граѓаните да го враќаат. Од овие пари, омилената фирма на Муцунски добила три тендери вредни околу 1,8 милиони евра во изминатите три месеци. СДСМ бара итна истрага од надлежните институции за коруптивните сделки на министерот Тимчо Муцунски.